Од утре ќе започне да се применува времениот режим на сообраќај во летниот период на државните патишта во Република Македонија. Со овој времен режим се забранува движење на тешки товарни возила чија вкупна маса преминува 15 тони за време на деновите од викендот и за денови при екстремно високи температури, соопшти Автомотосојузот на Македонија. Во следните денови временски интервали: петок од 17 до 22 часот, сабота од 9 до 18 часот и недела од 9 до 22 часот. Исто така, во деновите со екстремно високи температури кои што ќе бидат определени од Министерството за здравство, забраната ќе важи и од понеделник до четврток во периодот од 11 до 17 часот. Посебна забрана за тешки товарни возила ќе се воведе од утре и на патниот правец Скопје – Охрид – Скопје, каде што забраната ќе важи за возила кои што поминуваат маса од 7,5 тони. Забраната ќе биде во следните денови: петок 15 до 22 часот, сабота од 7 до 12 часот и од 18 до 24 часот и недела од 7 до 22 часот. Автомотосојузот на Македонија потсетува дека ограничувањето не се однесува на возила кои пренесуваат животни, цвеќе, хуманитарна помош, лесно расиплива стока, нафта и нафтени деривати и опасни материјали. Времениот режим за сообраќај на тешки теренски возила ќе трае до 1 септември.